Средното угостителско училиште Лазар Танев во Скопје образува, воспитува и продуцира кадар за потребите на угостителско-туристичкиот сектор на Македонија. Интересно е што учениците, освен што имаат постојана пракса, училишна кујна, еко-градина, изработуваат и нудат кетеринг услуги, ручеци, закуски, кои секој може да ги нарача и веќе се сериозна конкуренција на пазарот. Средното училиште на град Скопје е училиште, е најголемо училиште во државава. Во моментот имаме 460 ученици. Ова сега што во моментот се случува овде во една од кујните во училиштето е подготовка на практична вежба на учениците. Меѓутоа, училиштето 94-та година, 1994-та година, почна со работа која што значи внесување на учениците во реалниот сектор преку спроведување на реален кетеринг. Значи, кетерингот го подготвуваат учениците во соработка со вработени од училиштето и со професори. И излегуваме на пазарот еднакво како и сите наши социјални партнери кои што работат на угостителско-туристичкиот пазар. Кетерингот се подготвува во простории на училиштето, по сите стандарди, според ХАСАП стандардите, според халал стандардите, доколку е потребно, значи ги почитуваме сите норми и стандарди на угостителството и на туризмот. Која е мисијата на наставниот кадар на училиштето? Мисијата на наставниот кадар е да на крајот на школувањето на учениците создаде кадар кој што ќе биде реално вклучен во угостителско-туристичкиот сектор, кој што ќе биде способен веднаш да се вклучи во реалното работење и да ги исполни барањата на угостителството и на туризмот не само во нашата држава, туку и надвор од неа. Интенцијата на училиштето е да ги задржи нашите млади луѓе кои што работат во угостителството и туризмот тука во нашата држава, нашиот квалитет да дојде до израз во светот и така да бидеме прикажани. Првиот човек на училиштето објасни и кои други работилници се организираат. Чувствувајќи го моментот за презентација пред основното образование, училиштето влезе во 60 училишта на територијата на град Скопје. Ги повика учениците од девет одделенија да дојдат на бесплатни обуки, курсеви или работилници, на кои што се презентираат производи, подготовката на производите во сите наши струки. Тука ги имаме вклучено и готварството, слаткарството, пекарството, месарскиот дел, ги имаме занимањата од послужувањето, имаме исто така и занимања од техничарските, односно четиригодишното стручно образование. Минатата година имавме 360 посетители на овие работилници. Добар дел од учениците од девето одделение, кога ги видоа нашите занимања, начинот на подготовка на храната и тоа што школата го работи, се одлучија за запишување во нашето училиште. Еве еден отворен повик до сите ученици од девето одделение од Скопје, па и надвор од Скопје, доколку имаат желба, да ги посетат нашите часови за готвење, за послужување, за организирање на аранжмани туристички, посета во угостителските објекти во Скопје, да ни се приклучат веќе веднаш, затоа што се почнати работи. Во училиштето функционираат четири професионални кујни со комплетна опрема за готварство, слаткарство, пекарство, месарство, потоа две сали за послужување, два кабинети за агенциско и хотелско работење и 26 училници.